Вкупно 14 екипи, победници на општинските меморијални турнири кои се организираат во општините од каде потекнуваа бранителите кои во 2001 година ги положија животите за татковината, учествуваат на шестиот меморијален турнир кој се одржува во Спортскиот центар Борис Трајковски во Скопје. Владе Стојановски, претседател на Здружението на бранители, истакна дека турнирот се одржува по повод Денот на независноста, 8 септември, но годинава е со малку задоцнет термин. Во чест на загинатите бранители се одржуваат турнири низ градовите кај што има загинати бранители на локално ниво под покровителство на градоначалниците. Така да победничките екипи се повикуваат на Централен меморијален турнир во Борис Трајковски во Скопје. Ова година е под покровителство на министерот за внатрешни работи. Една година е покровител министерот за одбрана, една година министерот за внатрешни работи. Така да имаме определени свои работи кои ги заеднички поделуваат, но сакам да кажем дека сите победнички екипи што доаѓаат во Скопје се во чест на загинатите бранители кои ја даваат својата желба и поддршка на нивните колеги кои се загинале во војните. Така сметаме оваа традиција ќе настапи и во иднина. Ваквите настани се паметници на историјата со која во државноста се вградија сите бранители загинати во 2001 и 2015-тата. За семејствата пак се спомен кој ги велича имињата на никогаш заборавените нивни чеда, татковци и браќа. Па види, кај семејството дојде на сатисфакција дека е потсетување за своите синови кои се загинале, дека нивните колеги, државата мисли во чест на нивните колеги, на нивните синови се одржуваат овакви турнири, сметат и го поздравуваат оваа идеја. Првиот локален меморијален турнир се одржа во 2003 година во Крива Паланка, од каде потекнуваат тројцата херои Горан Стојановски, Момир Стојановски и Јане Јакимовски. После се прошири низ сите градови кои ја презедува улогата, ја презедуваме ние Здружението и полицискиот синдикат и армискиот синдикат за организација на овие турнири. Со поддршка на Влада на Република Македонија, поддршка на министрите на одбрана и министерот за внатрешни работи. Така да, а за Централен меморијален турнир беше идејата на министерката за внатрешни работи кога беше Гордана Јанкуловска. Таа рече дека кога се одржуваат локални турнири низ градовите, да одржиме Централен меморијален турнир на централно ниво во Борис Трајковски Скопје, кој ќе има повеќе значење и повеќе ќе има увид, луѓето малци ќе имат поголемо сознание за настаните што се случуваат. Во чест на загинатите бранители се организираат бројни настани на локално и национално ниво, а пред точно една година во манастирот Свети Јоаким Осоговски, Крива Паланка, за прв пат беше одржана и панихида за сите загинати бранители на Република Македонија од воените конфликти во 2001 и 2015 година, припадници на Армијата на Република Македонија и полициските сили.